Шест месеци по акцијата на МВР во Диво Населје обвинителството поднесе обвинение против 29 лица. Ке одговараат за кривични дела терористичка организација и тероризам. Сите 29 лица се обвинети за кривичните дела терористичка организација од член 394А и тероризам од член 394Б од кривичниот законик, а заедно со обвинителниот акт доставен е и предлог за продолжување на мерката притвор на сите 29 обвинети. За делото тероризам казните се движат од 10 години до доживотно, додека за терористичка организација до 15 години затвор. Адвокатите него добиле на рака обвинителниот акт, но реагираа дека делот сега веќе обвинитите се уште не ги виделе доказите и затоа одлучиле да не даваат исказ. Не им се овозможи да ги видат доказите, ништо доказите, се се да дека при распитот кај обвинителот во обвинителската истрага сите бар овие 10 мина што јас ги застапам инсистира да им бидат прикажани доказите, односно се повика на члена 206.5 дека имат право пред распитот да извршат увид на доказите. Тоа нешто не беше овозможено и се уште сме во еден стадиум каде што ни еден доказ практично на ни еден обвинет не име прикажан. Истрагата за диво населје двапати се прошируваше откако пред неколку дена обвинителството осумничи уште три лица дека ја помагале акцијата. А минатиот месец во акцијата Молња беа уапсени уште седуми на осумничени за помагање на Кумановската група. Неодамна поради немање докази беше ослободен полицаецот Африм Сулеймани од селото Ваксинце, за кого полицијата се сомневаше дека и помагал на групата. Контроверзиите околу случајот Диво Населје земаа замав по објавувањето на снимката во косовските медиуми, во кои така наречениот командант Дрецај уште тогаш обвини дека Агенцијата за разузнавање во договор со представниците на вооружената група ги режирале случувањата во Кумановско.